Ликот на стружанецот Владо Малевски од неодамна е насликан на фасадата на Центарот за култура во Струга. Овој мурал, посветен на авторот на македонската химна „Денес над Македонија се раѓа“, е дело на младиот уметник од Струга Горан Ристовски. Станува збор за монументално дело насликано на површина од 13 метри должина и 7 метри висина. Ја избрав, да речам, темата или ликот и делото на Владо Малевски, бидејќи, нели, по потекло е стружанец и неговите дела самите говорат и за самиот тој и плюс некако дека е автор на, нели, на химната „Денес над Македонија“. Покрај делови од стиховите на химната, Ристовски вметнал и неколку други елементи. Го концепирав овој мурал вметнувајќи неколку негови препознатливи, да речам, симболи, почнувајќи од онај струшкиот вез симбол кој што се наоѓа во онај традиционален струшки вез, како детал е тој вметнат, кој што со тоа сакам малце да асоцирам на неговото, едно од најпознатите негови литературни дела, тоа е „Разбој“. Се надева дека ово уметничко дело ќе живее долги години, со оглед на досегашното искуство, кога многу од ваквите дела низ Струга се уништени. Сме сведоци, еве, изминативе години, да тој, не само овој, него и други некакви вакви слични улични уметнички дела се како мета на некаков, дали вандализам или, не знам, некој начин на некој личен интерес ги покриваат или ги уништуваат или од било какви причини. Но се надевам дека во иднина ќе се гледа малце со поголема почит и респект на овие дела и би сакал што повеќе да ги има. Ристовски, кој веќе 14 години создава улична уметност, вели дека не е воопшто лесно да се изработи еден мурал или зидно сликарство. Чинат, вели, пари и доста време, но потребен и физички напор. Ова му е пети по ред мурал кој го насликал во неговата родна Струга, но сликал и на други места низ државата. Меѓутоа, сакам да се концентрирам во Струга, бидејќи живеам и работам тука. Би сакал градот да е што побогат со вакви работи. Сакам многу стамбените згради да се насликат. Муралот посветен на Малевски е насликан како дел од проектот „Градиме култура, сликаме мурали“ по повод 30 години од независноста на државата. Од Струга, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.